уништуваа државни институции, фрла со камења, фарба споменици, ја уништуваа нашата култура, историја, го уништуваа нашиот идентитет, македонскиот идентитет. А сега коментираат зошто граѓаните излегле на мирни протести, да ја одбранат својата волја, да ја ги одбранат своите резултати. Нема да дозволиме. Доста беше понижување, доста беше уништување на Република Македонија со разни сценарија.